Се е подготвено за годинешниот детски музички фестивал Пијанечки бисери. Течат последните проби со вкупно 70 кандидати кои со свој избор на детска песничка ќе се представат во рамки на трите полуфинални вечери предвидени за 16, 17 и 18 мај. Финалето е на 22 мај кога комисијата составена од искусни музичари ќе одлучи кои композиции на кандидатите ќе влезат во завршната финална вечер. Секоја година, така и ова година, се одржува фестивалот на детска песна Пијанечки бисери. И за оваа година се подготувавме, почнавме со аудиции, избравме веќе околу 60 до 70 деца кои што ќе настапат во три полуфинални вечери. Значи на 16, 17 и 18 мај ќе се одржат Пијанечките бисери и финалната вечер веќе ќе биде на 22 мај кога што ќе пеат најдобрите кои што ќе ги избере комисијата која што ќе биде составена од музичари професори. Повеќето од дечињата кои што имаат учествувано на детскиот фестивал за годинешното издание подготвија и нови песнички. Јас сум Милена Ордева и ќе се представам со песната „Се е лесно кога сум дете“. Јас сум Михаела Маџева, учам во основното училиште „Свети Климент Охридски“ и ќе се представам со песната „Учам англиски“. Инаку на овогодишното 6-то поред издание на Пијанечки бисери се очекува покрај дечињата од нашата општина учество да земат и учесници од нашето поблиско опкружување, со што фестивалот и годинава ќе го добие епитетот регионален.